Ни за невистини и манипулации во недостиг на факти и аргументи. Вака Обштина Велес ги карактеризира информациите изнесени на денешната пресконференција на Социјалдемократскиот сојуз. Обвинувањата велат од локалната самоуправа се целосно неточни. Тврдат дека учениците не следат настава во ладни простории. Во текот на вчерашниот ден сите училишта добија задача да ја измерат просечната температура во училниците. Резултатот од тоа е дека измерената температура ги задоволува потребните критериуми. Не е вистина дека има многу испукани цевки од системите за затоплување. Точно е дека имаше такви појави пред 15-тина дена кога температурите беа многу ниски, но тие се веќе заменети и санирани. Преостанува уште да се санираат дефектите во дел од училишните спортски сали и наскоро и наставата по овој предмет ќе добие нормален тек, стои во писмениот допис од Општина Велес. Градоначалникот не седи во топли простории, стои во дописот, туку постојано е на терен за да ја следи состојбата со пробивањето на патните правци до селата кои беа завеани. Ако членовите на СДСМ се сомневаат во тоа, јавно ги повикуваме во следните такви случаи да дојдат со градоначалникот на терен и да се уверат во неговите активности и активностите на општината, стои во писмената реакција. Од Општина Велес велат дека е симптоматично тоа што ниту еден од советниците од СДСМ со почетокот на ниските температури не се јавил во Општина Велес и согласно советничките должности да интервенира за одреден проблем, да помогне при решавањето на кризни ситуации и да учествува во решавањето на проблемите на граѓаните од целата Општина Велес.